Добар ден на сите, почитувани граѓани, почитувани кичевчани. Благодарам за топлото добре дојде. И денеска сме тука во центарот на Кичево. Да кажеме дека во изминативе 2,5 години фокусот на вистина ни беше да обезбедиме поправедна држава, поправична држава, држава во која ќе зборуваме за правата на обезправените, ќе зборуваме за поддршка на оние кои што се најслаби и на оние на кои таа помош највеќе им е потребна. Овде ка во Кичево сакаме да испратиме пораката дека ако во овие 2,5 години обезбедувавме праведна држава, во следните 4 години фокусот ќе ни биде на обезбедување на целосно правна држава. Во овие 2,5 години покажавме дека ја бараме довербата на граѓаните за да заработиме за нивно добро, за да работиме за нивни потреби, за да ги решаваме нивните проблеми. Резултатот од нашата определба е видлив, особено во делот на правичното општество, општество во кое што ќе има повеќе шанси за сите. Во овие 2,5 години успеавме минималната плата да ја зголемиме од 9000 денари на 14500 денари. Зголемување за 5500 денари. Најголемо во историјата на нашата држава. Успеавме да ја зголемиме и просечната плата, успеавме да вратиме повеќе пари кај граѓаните преку укинување на радиодифузната такса, преку враќање на ефтината тарифа и преку поврат на ДДВ-то. Успеавме да го решиме проблемот со стечајците и успеавме нив да им дадеме редовен приход до нивно пензионирање. Три пати ја зголемивме социјалната помош и неколку пати го зголемивме бројот на лица кои што остварија право за помош и поддршка на државата. Во Кичево, истите тие теми се особено важни за граѓаните. Важни се за граѓаните заради тоа што и во текот на пандемијата покажавме дека резултатите и поддршката на економијата и на најзагрозените се многу важни. Обезбедивме институционална помош во цела држава. Во Кичево обезбедивме поддршка финансиска на над 500 фирми. Повеќе од 7000 граѓани веќе остварија право на кредитни картички со кои што ќе се збогати нивниот буџет, а очекуваме таа бројка во Кичево и понатаму да расте. Со други структури, со дел од невработените, меѓутоа очекуваме тоа да ги опфати и пензионерите кои што имаат пониски пензии. Направивме навистина пресврт и голема разлика. Од општество во кое ВМРО ДПМН е 11 години ги плашеше и ги газеше луѓето, особено најсиромашните, стечајците, денеска станавме држава во која се помага токму на најранливите. Држава во која што се трудиме да помогнеме на оние кои највеќе државата треба да им помогне. Сега е време за ред, правда и дисциплина. Нема веќе одложување на овие теми. Правосудството ќе биде прочистено од корумпираните судии и обвинители. Имавме прилика да чуеме за судии и обвинители во цела држава, имавме прилика да видиме како неправдата функционирала и овде, во Кичево. Започнуваме детална проверка на имотната состојба на сите судии и обвинители, а ќе направиме темелна ревизија на 5% од сите судски постапки во последниве 5 години, по случаен избор. Судиите кои што застаруваат предмети за да ја попречат правдата, мораат да бидат разрешени. Не оставаме простор за криење, ниту на вистината, ниту на податоците, како се трошат парите на граѓаните. Тоа го покажавме на дело во последниве 2,5 години. Ако предходно беше државна тајна да видите на што одат вашите пари, денеска сите податоци се достапни на компјутер и за новинарите, и за граѓаните. Со обичен клик добивате шанса да видите дали парите одат за вистинските приоритети. Како што јавно ги објавивме трошоците на буквално сите функционери во државата, така и локалната и судската власт ќе мораат да бидат отчетни за своето работење и во трошењето, и во ефикасноста. А за сите оние кои ќе се утврди нечесно работење, мора да постојат санкции. Само така граѓаните ќе имаат верба и во својата држава, и во своите институции. Ќе ставиме крај на злоупотребата на патни трошоци во нашето собрание. Тоа беше тема која што беше актуелна низ цела држава, беше актуелна тема и за делот пратениците
поранешни во Кичево. Сметаме дека граѓаните мора да имаат поголема доверба во своето собрание, а за да имаат доверба во собранието, мора да имаат доверба во пратениците. Направивме модел во кој што за сите пратеници надвор од главниот град ќе обезбедиме сместување, но ќе ги скратиме сите трошоци кои што се злоупотребуваа и сите трошоци кои создаваа недоверба кон собранието и кон системот. Ниту еден пратеник веќе нема да може да смета на збогатување како резултат на овие патни трошоци и ниту еден пратеник нема да добие никаква шанса да ги злоупотребува овие пари на граѓаните. СДСМ нуди грижа за сите. ВМРО-ДПМН нуди погазување на достоинството на граѓаните. СДСМ нуди професионални институции за секој граѓанин. ВМРО-ДПМН ја нуди истата стара партизирана администрација во служба на лични и партиски интереси. Нудиме праведна држава за да правото го вратиме тука, дома. Тие нудат обнова на режимот, обнова на стравот, обнова на изолацијата. На 15 јули граѓаните ќе изберат да живеат во праведна држава. Ќе изберат да кажат уште еднаш не на режимот, на стравот и на неправдата.